Živanović Jadran. Živanović. Ajde, Atanas, zleći, ajde. Dane, napiši tamo koliko i ti koliko me. Aj, sa stojiš ti čekaj da sjednemo, ja sam mi rekao jedan. Ajde, ideš. Stavite ne. Na Pa, ми представува чест и задоволство што вака се собравме во толков голем број за да го одбележиме овој четврти традиционален куп Гого Монт. Се надевам дека ќе биде успешен, дека ќе има доста улов на риба, дека ќе победи најдобриот. Се надевам дека ќе има доста риба. Па го отварам купот за отворен, а Гане ќе ви каже пропозициите. Вие сега би сакал да бидам краток со пропозициите. Ми е тука сите сме рибари, ги знаеме пропозициите. Ке се лови само со една прачка. Ке биде слободен избор. Дали ке сакате дубински, дали на пливка или на штек. Кој како ќе се одлучи. Уловената риба испод 500 грама нема да се бодира, тоа да знаете на време. Рибата се чува во чуварки. Најнормално ќе гледаме да не биде оштетена, да биде све како што треба во ред. Во на најубаво место тука четворка у таква сенка. Нели? Пази, Мони. Мони, браво. Да. Малко место за прелјање, трните се. Почеток! Ај. Браво, Драгане, браво! Мало ли имаме? Пробваме, три. Ова, кумановци, бе, види како делка. Па ја не знам кај научили, на која река научили. На Гого Монт, бе. Или овде, кога се мрестеше рибата, овде беше циркус, чуеш. Овде, на ова брекче, да? Тоа се јамори. Краб, измучи го јак. Полек. Кепче имаш, имаш. Само ако му дигне главикот, убав голем. Молим. Ако само ова да го. Пали ве мајка да оче. А лал да ти. Оче, имаш убаво место при главице, не смееш да се откажеш. Е, ова е 3 кило овде што се вади. Виш, мајстерски ги изведе полека, полека. Браво. Браво, мајстер. Браво. Убава партија. Алче, ама, без шешир не се важи.
Vali se ture. Pol kilo je, gledam ja. A, sve ti ta. Pol kilo je. Hrana frle se. Bravo, Jadrane! Superman, te paziš kako ga snimaš. Zrno da vidiš, tu kaj će vidimo noji kini. Добро е Васе што е ограничено на една само трска. Да, бидејќи ловиме поединечно, ако би имало удар со двете, тоа е проблем се, многу глупа ситуација би дошла. Така, а тука знае да јади на повеќе трски кога има. Да. Како на понекогаш на три ако ловиме ново езеро, мора едната да ја тргнеме замрзне. Так. Езерото е преполно со риба. Така, како што на Ласка 2004 имавме случај по 3, по 4 удари на сите трски. Да, така беше. Дека си се футболка. Му ставиме два комада. За големите риби. Што им прават на малите рибчиња? Знаеш што? Ти го види малко. Стај уште, уште доста. Пола кило има ли? Стај уште едно пите. Ајде бе, ајде. Пола кило. Така. Нема време над преварувачот за сендвичи кога има крап во раката, а? Тато кафтата ми се откачи. Исто кафт го. Исто кафт ми се откачи? Тоа два. Ле. Замисли. Риба. Полек. А, готов. Тука е. Готова. Држи го, Атарас. Држи го, само држи го, само држи го. Алло. Не го држам. Кажи. Чекай. Го фати? Не го му викам. Добро е, браво. Иле. Ири. Сабака. Така, ајде сега. Ајде сега, држ го. На сие тој готов е. И му там и го дига. Не, добро. Дај му сега на батко јадра. Полека. Ама ја пиопа. Ово е мало. Атанас, ова твоја риба било ве, Атанас. Не на конецот. Браво, мајстере! Браво, мајстере! Стај го у котната.
Чекај, ајде, ти фати го за шкрга. Држи го така у вода да биде. Браво, малите рибари. Најголемите рибари. Пардон, најголемите рибари. Нејќе да влезе никако. Браво, леле, амурче, добро е. Дојде и ќе избегот. Јако, јако. Дај да го видиме се, ај од таа страна. Е, така, ке шути раката. Леле, леле, е. Е од таа страна, е така, леле, леле. Ова, добро амурче, а на што го фативте? На црно црвче, значи не е тајна, а? Амур ли овој? Амур. Амур. Да, да. Овој има три. Ово беше интересен навадање, да тука ги дојде? И ќе избега. И ќе избега, да. 10 пати. Да, они јаки борци се многу. Може ли да сликате, да снимате? Гане, готово при крај една природа. Речи си крај, ајде. Крај. Крај на надпревар! Прачките надвор! Тара! А со новите трски си на пази полека да се лизнеш тешко ова, а? Леле, леле, леле. Овој пат што е новитет? Па еве ние после секој разговор и после наредниот нешто ќе направиме и ќе додадеме, ќе измислиме за да го направиме езерото поатрактивно и поубаво за гостите и за спортските риболовци. Еве сега како најнов новитет од 1 јули ќе го пуштиме езерото спортските риболовци да ловат бесплатно. Значи, дневна карта нема веќе да се наплаќа. До сега беше чинам 100 денари дневната карта. Символично. И во тие 100 денари буквално денот се бројуваше, кафињата и така, така натака, да. Така натака, а сега буквално ќе доаѓат како и на дива вода. Па тоа го решивме за да сметаме дека езерото е доволно богато со риба, така да луѓето што повеќе во помасовно доаѓаат тука и сметам дека рибата повеќе ќе се лови. Така, ќе се и ќе се обнови и така натаму и така натаму. Во рамки на тие новитети, што би можеле да спомнеме? Чинам и пастрмка има вашето езеро сега. Да, ние сега опорививме со пастрмка пред еден месец, но сега таа се повлече во средината на езерото, така да не јаде во длабочината. Редко кој би има уловено пастрмка. Да. Така, сега ќе се надејаме на пастрмката во октомври-новембар месец тогаш. Кога ќе заврши... сезоната на крапот би рекле, мислам, или ќе приврши сезоната. Што друго би можеле да кажеме за езерото и за новитетите? Па еве, како што рековме за пастрмката, има и попадига која ќе биде атрактивна за зимскиот период. Езерото го реновиравме со ресторанчето, како што знаете. Имаме платформичка која може да прими дури и до 50 гости. Имаме место за спиење, располагаме со 10 лежаи кои можеме во секој момент да ги ангажираме, така да сите што ќе дојдат, верувам дека ќе бидат удоволени, задоволни, па нека повелат, нека видат. Така, а и во спортскиот дел, многу спортски риболовни друштва почнаа друштвените надпревари да ги одржуваат токму тука. Па да, сега го е тоа одраз на рибата која има во езерото и чинам дека најмногу е причина и тоа што тука се организират повеќе. Ајде, пишемо 20. Мајсторе, ќе треба да пиеме по една сак, мамо. А, бога ми, бога. Е, вика три биле, мамо. Ој. Не, бе, ни ги да се. Нека не кажеш 5-6 кг. Ма јо. Не, ја шам. Абе, Драгане, ти што си направил, бе? Со мрежа да не си фаќа?
Тури руку, Мартин, да не трите. Тури руку. 70 лева, мастера. Дай ушедам, дай ушедам. На, Йонче. Да. Мери. Что видишь на краю, остана без тръска? Без нищо, без Дай. Крапови бе ти отнесе опремата, а? Петко, кой бройка беше ти? Да, да, тако е. Како што рековме, завршен преворот на езерото Богомонт. Четвртиот куп, што се одржува денес, на 27.6.2004 година. Ова стана една традиција и која ќе почитуваме секоја година, ќе одржуваме вакви купови. Како најмлад рибар за освоено прво место е Миличевиќ Милан. Браво, Милан, браво. Ева крајот. 15. Заки бираме 8 Идановски Јордан. Јордан. Велете, ви првото чувствувате сеќавате на нашето езеро. Вие кој бро се да кажем? Кој каже? Четврто место Маријан Ѓоргиевски со 18.200 грама. Не, Марине, ти сега година учествуваш за малко, бега првото место. Ајде, за трето место Петре Алче. 21.200. Година да видиме втори път. Еве и още един аплауз за на второ место Бране Димовски со 35.600 грама. Загорко най-вов син. Първи на друг. Драги се встречам, нека е. Ипак тоа е успех. Бране, се среќа нека ти. Фала. Бегарче да се сеќавате нека наше. На 200 грама, 500 по-голем од мене. Ја прогласил. На освоено прво место прогласен победникот Драган Младеновски. Ама само си речам дека прочим и грама. Ај, друга армија, нека си еден. Ама он си рече, ше ко почеме. Жребот ко го фана, вика, прво си ми го дошло. Ама премагост, полемину, он прво му ступи. Велете ќе шеда пауз. На езерото присутствува 27 такмичари. Кои што беа регистрирани? Беа регистрирани купно 27, а последно имаше и други што си ловеа вака башка. Што не сакаа да се бодуваат за натпрева. Да. Такмичарите беа од повеќе краишта на Македонија. Имаше од Бабуна од Велес, Чиња Куманово, од Скопје екипи, од Крива Паланка екипи, така да повеќе друштва. Што би можеле за кумановчани да ни кажете, сине? Кумановчаните, после риболовот, после суѓењето, така? Они се надпреверуваше меѓу себе, кој прв ќе биде, колку ќе пати, и да плати пијачка. Последниот плаќаше, значи. Последниот плаќаше, да. Кајнев, тоа е на нивна изгледа традиција што ги мотивира дополнително, да. Би рекле. Освен првиот и последниот, да. Нешто придонесува за доброто дружење, што би рекле. И се надевам дека немавте многу тешка работа, сите беа дисциплинирани, гане? Па би, немавме тешка работа, обичајно тоа е за риболовен судија, ние сме со долгогодишна пракса.
имаме искуство во тоа, так. Во организирањето овој направар, не е прв направар ова, повеќе пати сме организирале вакви направари, а посебно као судија, јас сум учествувал и на републични направари, беше коректно, фер, так. И затоа видовме дека победникот, кој што беше Драган Младеновски од Куманово, колку килограми тој фати, да се подсетиме? 35 кила и 800 грама фати за 3 часа ловење, да. А второ пласираниот Бране Димовски, исто од Куманово, 35 кила и 600 грама. Тоа е разлика 200 грама, или фактично многу рипче. Конкуренцијата беше јака меѓу нив. Не, туку еден опаш од риба, би рекле. Опаш од риба. Третото место го зазема Петре Алчев од Спортско рибовно друштво Бабуна од Велес. Така, буквално и тие беа распоредени во една, да речеме, линија, така да, гледајки се помеѓу себе, и се стремеа да се надминат. Да, да се надминат, да видат кој да биде, што може по-добар, по-добар да биде. Така, благодарам за кусите информации и се надевам дека како што досега се гледаме и понатаму ќе се гледаме на спортските риболовни надпревари, на риболовните ревири во нашата прекрасна Македонија. Благодарам. Довидување и бистро до наредната спортска прилика. Бистро.